Менаджирајте го вашиот професионален развој. Имајте најоригинални идеи за односи со јавност, маркетинг и медиуми. Широк спектар на курсеви за почетници и за професионалци на сите нивоа во кариерата. Обуки прилагодени на потребите на компаниите. Применете ги современите практики во вашата кариера под менторство на предавачи од Македонија и Словенија и добите сертификат со кредити. Можност да учите и онлайн. Специализирани курсеви на Високата школа за новинарство и за односи со јавност. vs.edu.mk